Околу 5000 тони текстилен отпад годишно завршува на Штипската депонија. Оваа количина, која е идеална за рециклирање, наместо суровина во фабриките за преработка, станува најголем индустријски отпад во општина Штип. Се надеваме дека со формирањето на регионалната депонија и со нели напредните практики и со директивите на Европската унија, и тој случај, односно и тој проблем нели ќе се фати и ќе се нели и во законски рамки реши, едноставно ќе имаме се помала и помала количина на отпад, односно нели тој рециклирачки отпад каде ќе се завршува на депонија. Ова секако е проблем, но добрата вест е што во општината нема големи индустријски загадувачи, чија работа ќе биде потенцијална еколошка бомба. На територија на општина Штип немаме некој поголем загадувач или потенцијални загадувачи на животната средина. Максимално се трудиме тоа да биде поефикасно и по нели релаксирано да се комуницира со правните лица се цел за подобро животна средина во општина Штип. Сепак проблемите околу индустријското загадување во Штип и регионот доправа ќе бидат предмет на анализа. Ќе се направи напор, да кажеме, да се идентификуваат проблеми кои што понатака ќе бидат разработени и ќе ги дефинираме како пирнови, ги нарекуваме тие идентификацијски проблеми кои што ќе произнесат конкретни предлози. Ова, меѓу другото, беше дискутирано денеска во Штип, во склоп на темата «Права и обврски кои произлегуваат од законите од областта на животната средина и урбанизмот».